пракса, улицата ни преостанува како единствен одговор. 4 години го угнетуваат народот, му го земаат и последниот денар за тие да го имаат, да добиваат тендери нивните фирми, да вртат нивните камиони и нивните машини да копаат во државните компании за производство на струја. И сето тоа вие им го овозможувате, ние им го овозможуваме, ние, народот, го плаќаме. И не им беше тоа доволно, па ја покачија и цената на струјата, за да има уште повеќе за нив, а помалку за сите нас. Поскапата струја значи сиромашен народ. Граѓаните тоа нема да го дозволат. ВМРО-ДПМНЕ тоа нема да го дозволи. Ова е протест на народот, на ВМРО, на обичниот човек кој се бори за правдина и за подобра живеачка.